За пензионерите од Македонска Каменица почнува ново поглавје на живот. Во тек се активности директно насочени кон подобрување на нивниот третман во најмалата општина од Крајниот исток. Проектот за бесплатен превоз на пензионери ќе стартува за краток временски период. Општина Македонска Каменица е во фаза на избор на, тече постапката за избор на најповолен понудувач за набавка на два минибуса, кои што ќе бидат наменети за бесплатен превоз на пензионерите и на социјалната категорија на граѓани. Се надеваме по успешно завршување на целата постапка за период од 2 месеци веќе да донесеме правилник и еве овој проект да профункционира во општина Македонска Каменица. Покрај тоа разговаравме и за можноста за сместување на пензионери во определени простори кои што ги имаме во рамките на општината, така да и тоа е едно ново отворено прашање. Дополнително, Здружението на каменички пензионери има други форми на помош на своите членови. Исто така, ние водиме ред, партиципираме во банско-климатско лекување, во хируршки интервенции, се разбира и неповратна помош за пензионери со скромни примања. Ние 2015 година имаме околу 174.000 дадено за наши пензионери што се биле на банско-климатско лекување. Не рачунајќи новогодишни пакети, посета на болни во екстремни случаи и така натака. Но освен помош на пензионерите им е потребна и рекреација. Значаен дел од нивниот живот им е активната дружба. Во Каменица тоа најмногу е видливо во организацијата на еленичките средби. Имаме културна програма кај што здруженијата може да се представат со своје друштва во песни и ора. Имаме натпревар во месење, сукање и печење на отворено, тоа е Бабина баница, и имаме ликовна колонија. Македонска Каменица има околу 800 пензионери, главно некогашни вработени во рудникот Саса.